Градоначалниците на Кочани, Виница, Крива Паланка, Кратово и Македонска Каменица одржале работна средба на Царев врв на Осоговските планини на надморска височина од 2018 метри. На средбата станало збор за заедничките инвестиции во развојот на овој рекреативен центар. Да го одбележиме тој празник и да одбележиме дека сите имаме заложба, значи од различни правци се качивме на Царев врв, за да покажеме дека сите сме за тоа да се овој центар направи еден регионален туристички и рекреативен центар. Постојната инфраструктура од стари воени касарни да прерасне во регионален туристички центар ќе биде од големо значење за општините од истокот. За оваа цел градоначалниците се договориле за заеднички настап пред инвеститорите и владата на Република Македонија.